Почитуван колега, ние имаме опозиција која што не победи во ниту едно избирачко место во Македонија. Немаме жестока опозиција. Инаку, кога зборуваме за концепти и работа и кој кого измамил, ние појдовме со платформа пред граѓаните, се претставивме и ја добивме довербата на овие избори, ја добивме довербата и на претходните избори, ако не се сеќавате, а вие ја изгубивте. Инаку, кога зборуваме за измама, сакам да ви кажам што е измама. Измама е да потрошите 30 милијарди евра народни пари и да не се препознаете по ниту еден проект. Господине Талески, сакам да ве прашам, кажете еден проект кој што го направи вашата влада. Измама е ако се започнати преку три-четири проекти кои што беа значајни за нашата држава, вашата